пациент кој што се жали на несоница. За несоница ние имаме многу опции за препорака. Може да препорачаме одредени препарати со магнезиум и Б витамини. Може да препорачаме препарати со мелатонин. Може да препорачаме и CBD. Може да препорачаме и нешто трето. Она што е важно е за каков тип на несоница станува збор, односно да навлеземе малку да поразговараме со пациентот, кој е основата на проблемот. Доколку пациентот може да заспие, лесно заспива, а се буди во текот на ноќта и потоа не може да заспие, значи во суштина ние веројатно немаме проблем со мелатонинот. Тој се лачи, ние заспиваме, меѓутоа нашиот организам е возбуден, под стрес е и се прекинува тоа. Симпатичкиот нервен систем се функционира, стимулира. Да. И тоа е можеби и многу полошо отколку да не може да заспиеме одеднаш. Значи, ние треба да го смириме во таква ситуација, на пример, е добра идеја да се земат препарати со CBD и нормално ќе ги земеме навечер, ќе ги земеме пред спиење и на тој начин ќе му помогнеме на нашиот систем, како што рековте, да го ставиме во рамнотежа, во еден еквилибриум. Меѓутоа, не треба да очекуваме дека тоа ќе се случи одеднаш. Така.